Ден од Атина. На држава Софски е во прва официална Грција во Тбилиси одржана и тета-тет средба со председателот на која беше константиран позитивниот чекор кој што е направен од подпишувањето на преспанскиот договор, како и билатералните договори меѓу двете земји. Пендаровски истакна дека оваа посета е воедно и историска, значајна, со оглед на тоа што се реализира прва откако Македонија, впрочем, е и независна држава. Станува збор за, како што потенцираше претседателот Пендаровски, две соседни земји и на вистина ова што денеска се случуваше историски чекор. Преименувањето на и она што значеше реализирање на договорот од Преспа е значаен за двете страни. Та реализација на договорот од Преспа, кој впрочем го реши... Окружација на договорот, впрочем го реши и деценискиот спор помеѓу двете земји, а тоа е поради новото за спор со кој што се реши со воведувањето на ново уставно име Република Северна Македонија. Да слушнеме дел од изјавите. Ние од наша страна разгледуваме сите страни на преспанскиот договор и се обидуваме да ги решиме сите отворни прашања за подобрување на нашите односи. Господине претседател, вие сте правник по основната локација, како што сум и јас. И сакам да ви кажам еден правен принцип кој вие добро го познавате, до кој ние имаме намера да се држиме во однос на преспанскиот договор. На латински тоа е Pacta sunt servanda, или договорите треба да се чуваат и да се почитуваат. Се согласувам со вашата квалификација дека многу работи се направени во изминатите 2,5 години во имплементација на тој договор. Јас би рекол најголемиот и најтешкиот дел од тој договор се имплементирани. Јовица, следува одржување на самитот на ЕУ. Дали во Грција на највисоко ниво се разговараше за оваа тема? Да, Артан, една од темите на кои што се разговараше токму беше и блокадата од страна на Бугарија, но и евроинтеграциите и патот на нашата држава кон Европската Унија. Председателот Пендаровски се заблагодари на Хеленската република за, како што рече, поддршката која што е дава на тој европски пат, потенцирајќи дека токму Грција станува наш најголем поддржувач за почеток и старт на преговори со Европската унија. Да слушнеме кои се очекувањата на председателот Пендаровски од утрешниот самит. Јавен факт е, сите го знаеме тоа, дека од 6 држави на Западниот Балкан, 2 држави преговараат скоро деценија, не се ни на половина од тој пат. И по нова и по стара методологија, ни на половина од тој процес не се. Две држави се комплетно заборавени. Косово не може да добие визна либерализација, а Босна и Херцеговина е нефункционална по долго време и никој ништо не презема на тоа. Одвај инсталира нов меѓународен представник во Сарајево, што таму ентитетите има различни ставови за неговото доаѓање. А нас и Албанија не третираат праведно, неправедно, се едно, во исти пакет, и практично заради ова блокада од Бугарија кон нас и Албанија е во истиот статус. Инаку во текот на денот, претседателот Пендаровски се сретна и со премиерот на Атина, Кириакос Мицотакис, и заедно се сложија дека по подпишувањето на преспанскиот договор направени се крупни чекори, особено зголемена е трговската размена, а Мицотакис е задоволен што соработката оди се повеќе напред со стабилни чекори во енергетиката, одбраната, поврзаноста, како и меѓуграничната соработка. Остануваме во Атина, следуваат уште неколку средби во текот на вечерта, официјална вечерва има подготвено токму од градоначалникот на Атина, а за пораките се како ќе информираме во следните информативни изданија. Артан?